Тик-ток, тик-ток, на Заев и Филипче почна да им отчукува часовникот. Ептем почна да им гори под нозе. Се случува она кое го предвидуваме повеќе од една година, дека еден ден оваа предавничко-криминална структура која го држи СДСМ во заложништво ќе треба да си замине и да го плати цехот за сето зло што го има направено. Колку пати сум кажал дека ајде што нас ни е преку глава од нив, туку еден ден и самите луѓе во СДСМ ќе сватат дека со Филипче на чело, а Заев во позадина, оваа нивна партија нема никаква иднина. И сега замислете, кога видни поранешни функционери, интелектуалци, актуелни пратеници отворено му се спротивставуваат, кој е одговорот на Филипче? Дека и тие работеле за ВМРО-ДПМНЕ. Абе, ќе испадне дека онаа народната долга е раката на ВМРО е ептем вистината. Мое лично мислење за оваа нова иницијатива или платформа. Добро е што го кревате гласот, но ако навистина сакате да успеете, ако навистина сакате да ја добиете поддршката од народот, има две работи кои мора подитно да направите. Прво, да се дистанцирате и целосно да го осудите криминалот во кој потона СДСМ. И второ, да ја напуштите политиката на виткање кичма и во име на СДСМ да му се извините на народот за предавствата што ги направија и сѐ уште ги прават двоецот Филипче Заев. Без овие предуслови, сѐ друго ќе ви пропадне во вода. Да, можеби ќе успеете да го детронизирате Филипче, па дури и Заев, и да го превземете СДСМ, но без да го направите ова, сѐ ќе ви биде џабе.